Прашање то на химната. Значи, вие имате ситуација во која што втората поголемина етничка заедница не ја прифаќа таа химна, бидејќи ги исклучува нив. Ги исклучува во секој аспект од таа химна. И ние велиме, за да бидеме полојални према државата, за да бидеме инклузивни, за да може сите да станеме на иста химна, таа химна треба да не представува и нас. Меѓутоа, за тоа треба двотретинско мнозинство.